Денеска покажавме дека сме држава која како членка на НАТО и преговарач со Европската Унија знае што се добро организирани, фер, демократски избори во атмосфера која што прилага на таква земја. Денеска покажавме дека и во услови на пандемија граѓаните и институциите можат да покажат демократска зрелост и граѓанска зрелост. Високиот одзив кој што го гледаме во раните утрински часови покажува дека граѓаните знаат дека ова се избори кои што ќе влијаат на иднината и правецот кој што ќе го има нашата земја. И токму од тие причини, навистина беше задоволство денеска да се биде тука во гимназијата Ѓорѓи Димитров и да се виде колку граѓаните се свесни дека нивното право е и голема обврска и одговорност. Настаните од двата дена молк нема да фрлат сенка на ова што се случува на главниот изборен ден. Обидите на ВМРО-ДПМНЕ да создадат чувство на хаос, чувство на кое ги потсеќа на претходните избори, не вродија со плод. Граѓаните денеска излегоа да гласаат, за да покажат дека можеме и повеќе и подобро.